Со напорни тренинзи и упорност до успешно претставување на државно ниво, кикбоксерите од кикбокс клубот Тим Зоран од Струмица нижат успеси во државава и тоа во повеќе категории. Со досегашните учества на државни турнири и првенства низ земјава докажаа дека се меѓу најдобрите во Македонија во младинските категории. Овој клуб постои 23 години, а бројот на членови сѐ повеќе расте, што значи дека овој спорт е примамлив за струмичани од сите возрасти. Прво, благодарност до телевизија А1 што дојде да го сними овој семинар. Мислам, овој семинар учествуваат гости од Австралија, инструктори од Премиер школата. Па овој клуб постои веќе 23 години, во ноември сега ова година наполни 23, значи веќе ја започнавме 24-та година. Овој клуб се изработува џит кундо вештината, каде што во неа влегуваат голем број на Како што истакна тренерот Зоран Спасов, 2016 година беше доста успешна за нив, а за тоа говорат многобројните освоени медали. Со освоени шест златни, четири сребрени и два бронзени медали, кадетите и јуниорите на клубот се вратија од државното кикбокс првенство кое се одржа во Штип во април годинава. Па, во ова година имаме многу голем резултат направено. Прво ќе земам од, имам осум златни медали, односно осум шампиони на Македонија од категории од деца, пионери, кадети, јуниори и сениори. Некои од шампионите се и тука. Исто така, ова година имаме постигнано, се натпреваруваме и во санда вештината, таа е нешто слична на ММА, каде што имаме веќе вице шампион балкански. За претстојната 2017 година се надеваат на поголем успех преку редовни тренинзи и уште многу освоени награди, преку кои се отсликува нивната напорна работа и љубовта кон овој спорт. Членовите на клубот често учествуваат и на семинари на кои со кикбоксери од цел свет разменуваат искуства, но и учат нови вештини. Денес за прв пат заедно тренираа со кикбоксери од австралиски клуб. Ова е прва нивна заедничка соработка и очекуваат многу следни заеднички тренинзи и успешни соработки, како и размена на позитивни искуства.